Членовите на планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани остварија уште еден планинарски потфат, при што поминаа 32 километри и се искачија на четири врвови во соседна Бугарија, и сето тоа само во еден ден. Акцијата започна со искачување на врвот Џангал на планината Пирин со височина од 2730 метри. Потоа следуваше искачување на Кралев двор на 2684 метри, па преку преминот Кралесворска лева порта на 2608 метри, тие се искачија на врвот Момин двор на височина од 2725 метри. По освојувањето на четвртиот врв, планинарите од Кочани се спуштија кон планинарскиот дом Гоце Делчев, при што поминаа вкупна дистанца од над 30.000 метри. За следниот период, планинарскиот спортски клуб Осогово планира да организира една обука за планинари од околината на Кочани, по што ќе следува и најмесовниот спортски настан на истокот, традиционалниот Петровденски марш до Раткова скала. За втората половина на јули, како и во текот на август, планинарите од Кочани планираат редовни акции на планините Рила и Пирин во Бугарија, како и Олимп во соседна Грција.